Подобра инфраструктура за развој на сточарството во Карбинскиот регион. Денес во употреба беше пуштен реконструираниот пат од Сревулјево до Руљак, села каде се чува најмногу крупен добиток во овој регион, а до кој пристапот беше исклучително тежок. Еден патен правец што е многу битен за нашата општина. Во овој дел имаме многу сточари што живеат буквално од одгледување на стока и на добиток, така да со ова покажуваме дека обрнуваме внимание на сите населени места. Овој патен правец се изработи за 2 дена, 3,7 километри. По реконструкцијата овдешните сточари се надеваат и на асфалтирање на патот. Имаме разни програми сега од Министерството за финансии и од ИПОР програмата има озбилни средства одделени за асфалтирање, за правење и пристапни патишта на руралните средини и улици во руралните средини, што навистина тоа е еден чекор напред, за да може да се задржаат селаните во селата. Во моментов во село Руљак има 20 фарми со крави, а надежта на сточарите е нивниот број да биде уште поголем. Ја мислам дека ќе има нови одгледувачи, има интересанти кои сакат, али беспат нигде не се оде, знаат и самите. Има и повише народ накоре. Онака се по карбинци, по теринци избегани, а сега ќе чуват накоре. Почаа да прават штали тие такви работи, да може тие да си одржуваат стоката. Иницијативата за реконструкција на овдешните сточари и локалната самоуправа, а реализацијата на јавното предпријатие за пасишта. Целта ни е да го оживееме руралното подрачје, да го оживееме нашето фармерство, нашето локално производство, со се да имаат економски бенефит самите фармери и тие да си останат на нашите ниви, на нашите земјишта, на нашите пасишта, за таа пара да ја вадат овде, а не да лутат, и за младиот свет да направиме што поволни услови. Освен во Карбинско, деновиве заврши реконструкцијата и на патиштата во општините Свети Николе, Чашка и Градско, за кој предпријатието издвои 70.000 евра. Една од актуелните обврски на предпријатието е изготвување на регистар на пасишта кој Македонија се уште го нема, а кој треба да ја покаже нивната структура. Тоа подразбира податоци за тоа дали пасиштата се низински, средни, висински или алпски, колкав е капацитетот и составот на тревната маса и за кој тип на стока се погодни.